Комбинација од талент и менторство. Децата од работилницата на ликовниот уметник Славчо Максимовски ја одржаа својата шеста изложба во Музеот на Тетовскиот крај. Нивните креативни изработки ги изложија како дел од традиционалните изложби кои ги одржуваат секоја година. Менторот Максимовски задоволен од крајните резултати. Со свои средства, но и со напорна работа, работилницата функционира одлично. Работилницата е веќе шеста година, традиционално се одржува во Музеот на Тетовски крај. Се работат различни техники. Морам да кажам дека не сме поддржани од Министерството за култура на Република Македонија. Се финансираме од сопствени средства, меѓутоа се надевам дека нема да прекинеме тука, затоа што јас сум задоволен и имам голем број на деца кои што креативно се изразуваат и мислам дека тоа е убаво и не треба да застанеме тука, туку треба да продолжиме понатаму и се надевам дека тоа ќе се случи. Младите уметници работат на различни теми, општествените проблеми, хрватската архитектура како дел од соработката со Македонско-хрватското друштво. Максимовски вели дека е горд што голем дел од децата ја избираат ликовната уметност за продолжување на своето образование. Имаме различни теми кои што ги работевме, за проблеми од општественото живење, за Хрватска како земја, имавме соработка со Хрватското здружение и, значи, општо темите кои што секоја година фактички ги работиме и оваа година ги продолживме. Тоа е најголемото задоволство, што има голем број на деца кои што своето образование го продолжуваат во средното уметничко. Оттаму задоволството му е поголемо и се надевам дека тоа ќе продолжи, дека Тетово ќе си реди успеси и ќе има деца од Тетово кои што ќе го претставуваат градот и државата за убави културни настани. Во летниот период работилницата паузира, па планот е од септември да се продолжи со работа.